Екс-председателот Стево Пендаровски нема да ја користи државната пензија која му следува по закон. Се враќа на својата академска кариера како професор на Универзитетот Американ Коледж во Скопје. Додека пак представници на Министерството за внатрешни работи ќе продолжат да го обезбедуваат поранешниот председател во согласност со безбедносните проценки што ги прават. Во однос на административната и логистичката подршка која е потребна за средбите со поранешни и актуелни државници и за учество на меѓународни конференции ќе се побара од државните институции повремено да се користи канцеларија. Но бидејќи таква пракса и законски основ не постои, во иднина ќе го искористам правото да се отвори канцеларија каде што тројца од досегашните вработени во кабинетот ќе бидат ангажирани во подршка на тие активности. Според законот, по престанок на функцијата, екс-председателот има право на пензија чиј износ е еднаков со износот на платата што ја добива актуелниот председател на државата. Го следува канцеларијски простор и најмногу три соработници, како и лично обезбедување и право на користење службено возило и возач. Предходниците Ѓорги Иванов и Бранко Црвенковски пак целосно ги користат привилегиите кои ги следуваат од законот. Состојбата во регионот е поразлична. Во одредени држави председателот по завршување на мандатот има право на плата во износ колку што му била и додека бил председател, се додека не се вработи или не ги исполни условите за пензија, но најмногу 6 месеци од денот кога му престанал мандатот. Подредениот временски рок, ако екс-председателот не најде работа, се до остварување на правото на пензија, може да добива надомест во висина од 70%, а во одредени држави и 80% од платата која ја добивал. Во повеќето држави во регионот, времето за користење канцеларијски простор е ограничено на 5 години. Додека пак во останатите европски земји, председателите во заминување добиваат околу 300.000 евра на годишно ниво.